чувате дека убаво би било кога кажувам за она што било за наше време. Ми пишувате на Facebook, ми пишувате на Google, на секаде имам информации дека ме подржувате во тоа. Еве, ќе ви кажам сега, едно време возо беше многу популарна работа. А којш војска, возо ме разбираш. А којш од прилев за Битола, возо. Немаше порано толку, мислам, коли, автобуси и така. И се качвам јас во возо во Скопје. Дојда двајца возој. И сега, ја на трчање да не го испушот и натре, ако влезеш, најш место, најш не, најш готово. Јас од трчање влегов натре, седнав и возо тргна. Едно време, тој во купето ме прашва, кај ојш? Викам за Битола, бе. Тој вели, јас па одам за Ниш. Ве си велам техника, ба дохај дојде и. Тој за Ниш, а јас за Битола у исто купе се возим. Така дојде кондуктеро, рече, шо бараш ни тука, па викам за Битола. Ма Симни се рече во Бујановац, па чекај друг воз. Ете, така беше. Неко сега информации на сите страни. Тогаш кој да прашаш, никој ништо не де. Само се качуеме, слегуеме и тоа беше. Ете, мили мои, тако беше возен.